Ново крило за летање набави параглајдерскиот клуб Јастреб Екстрем од Струмица. Со помош на донации успеа да ги соберат потребните средства за купување на крилото и пред неколку денови го направија и првото летање со него. После 22 години, прв пат во клубот и за мене лично, набавив ново крило со помош на спонзори. Чекав за него едно 4-5 месеци и цената на ова крило Озон Buzz Z6 е околу 4080 долари, точно од фабрика да се купи. И плюс има, нели, царини, такви давачки. Меѓутоа, сега целта е со ова, покрај мене, секако и Теохар Зајков треба да има ново крило. Сега бркаме спонзори, уште едно крило, пошто пистата е веќе завршена и треба свечено да ја отвориме, се надевам, со нови крила. Бидејќи со стари крила, ние не можеме па на младите да им дадеме стари крила да летаат, не дај Боже нешто да се случи, а ние досега ризикувавме и со секакви резервни падобрани, секаква опрема и секакви параглајдери. Меѓутоа, гледаме да биде пред се овој спорт безбеден, да не дојде до несакани последици, па така да младите ги одвратиме. Славчо Тимов, освен што го знаеме како заменик на народниот правобранител во Струмица, познат е и по својата страст кон спортот. Стрелаштвото и параглајдерството се двата спорта кои што ги негува со децении и за кои вели дека го исполнуваат и сака да го поддржува нивниот развој во Струмица. Па да речем дека токму од медиумите, од телевизија разбрав за овој спорт околу во 2000-та година, значи со овој спорт се занимавам веќе 22 години и 20 дена, поточно. Кога почнавме, бевме околу 30-тина параглајдеристи, обучени за летање со параглајдер. Цела обука ја имавме во Прилеп, Боротино, Рибник, под надзор на инструкторот Миле Јовановски. Подоцна, кога почнавме да бидеме подобри пилоти со параглајдери, направивме неколку писти, поточно три писти во Струмичкиот реон и со цел овој спорт да го развиеме тука. Од 30 параглајдеристи сега има само двајца активни. Некои се во странство, некои прекинаа да летаат. Јас и Теохар Зајков. Значи, точно скоро 23 години сме заедно. Летаме на Валандовскиот регион, на Голаш, на Татарли, Беласица, најубави летови од Беласица и сега ја завршивме пистата со помош на општина Струмица. Направивме пат и писта за летање со параглајдери над Струмица. Параглајдерството постои трета деценија во Струмица. Ветерани на овој спорт се Славчо Тимов и Теохар Зајков.